Кога си млад, се ти изгледа супер и се ти е рамно. Кога си возрасен, ништо не ти е јасно. Кога ќе подостарееш, се ти е јасно, само... Мислите, ќе остане недокажан? Не, не, ќе дообјасни тој. Животот е иронична работа. Да ја слушнеме приказната. Некогаш отамна живеел некој многу сиромашен човек. Тој имал син единец кој многу го сакал. Го научил да чита и да пишува. Во тоа време ретки биле тие што знаеле да читаат и пишуваат. Старецот, на денот кога умираше, го повика својот син и му даде две мали кутии. Бела и црна. И му рече: «За жал, синко, немам ништо друго да ти оставам освен овие две кутии. Кога ќе ти биде многу тешко во животот, кога ќе мислиш дека повеќе не можеш да издржиш, отвори ја белата кутија, а црната отвори ја тогаш кога ќе ти биде добро во животот». Биди како трската. Наведни се, пушти го ветрот да помине и пак исправи се. Младото момче достојно го испрати татка си, го спакува она малку што го поседуваше и тргна по работа во белиот свет. Работеше секакви работи, спиеше под отворено небо, но ништо не му остануваше за живот, со што стана многу уморен и очаен. Не можејќи повеќе да издржи, легна на земјата, ги склопи рацете да му се помоли на Бога и тогаш, од под појасот, зашиени за панталоните, ги осетил двете мали кутии што му ги даде татко му и се подсети на татковите зборови. Кога ќе ти биде најтешко во животот и кога ќе мислиш дека повеќе не можеш да издржиш, отвори ја белата кутија. Колку подолго се задржуваме на собствената несреќа, толку и придаваме поголема сила која може да ни наштети. Ја отвори белата кутија и од неа извади оризова хартија на која пишуваше: «Ова ќе помине». Светот им припаѓа на силните. На слабите единствено им преостанува да се обидат да станат силни. Момчето ја разбра пораката и се прибра со мислите, стана и тргна кон најблискиот град. Таму, пред големите порти на градот, стоеше собрано многу народ, многу луѓе кои не можеа да влезат внатре, бидејќи никој од нив не знаеше да прочита што пишува на вратата. Момчето се доближи до портата, ја прочитал наглас пораката и помина. По него помина и останатата група на луѓе. Неколку денови луташе по градот барајќи работа, кога му прииде еден човек и му рече: «На мојот газда му треба писар, селаните ми рекоа дека си знаел да читаш и да пишуваш». Така момчето доби работа како градски писар. Работеше многу напорно. Со тек на време стана познат и признат писар, се стекна со имот, се ожени, своите синови ги научи да пишуваат и да читаат. Беше среќен. Среќата секогаш изгледа мала кога ја имаш во раците. И тогаш се сети на својот татко и на двете кутии. Ја извади црната кутија. Во неа повторно ливче со ракописот од татко му. И ова ќе помине. Училиштето на искуството е најдоброто училиште.